Денеска зборуваме за кралицата на летното овошје, освежувачко овошје. Ова е тоа, лубеницата. Разговараме со Ванчо Митев од Василево, Струмица. Господине Митев, дали е тешко да се одгледува лубеница? За лубеницата не е многу тешко. Сега се става црниот најлон, не треба многу копање, само наводнување и ѓубре. На капка, сѐ е на капка. Да, обично се прашува како да ја препознаеме, еве ние кои што не се многу разбираме у тоа, како да ја препознаеме која е сочна, која не е? Па познава се по самата рачка. По самата рачка, ако е исушена, да. Ова е рачката, на Да, е свежа, таа е берна пред два дена. Се познава и тоа е на семка. Да, имаше едно верување дека, еве, да речеме, И по газеро го гледат некои. Да. Тоа е што на земната, да кажеме, на таквото. Ама не е битно страната, сонцето каде го пече, тоа е добро. Аха, и дали е таа потемна или посветла, како? Посветла е. Дали бара посебни некои услови лубеницата, да речеме почва, дали почесто наводнување или како? Наводнување 100%, ако нема наводнување, тешко е кај нас. Тука кај вас е друга почвата и потакво. Колку време се занимавате со производство на лубеница? 20 години. И има ли ај родово? Па немаше понапред, ајде сега е подобро. Од 15 кванташки се движи, тука е 20 до 25 денари кило. Кои видови на лубеници? Кои се така познати и сочни и добри? Ме, кралицата. Ова која е, да речеме? Кралицата е најдобра. Ова е кралица? Да. Да, да. Кралицата е најдобра и најслатка. Да. Дали бараат совети, да речеме, оние кои купуваат лубеници, како, што, на кој начин? Дали им укажувате, да речеме? Не, тај ми е втор пат како ја берам, а првиот пат додека да земат, значи супер е лубеницата и пак доаѓаат, зимат се сега. Ова се цените до пладневните часови од Штипскиот градски пазар. Лубеница 20 до 25 денари за килограм, тиквички 20 денари за парче, домат 65 до 80 денари за килограм, диња 70, краставици 30, пипер од 50 до 80, праска од 100 до 130, јаболка од 100 до 130, кајсија од 130 до 180 и бамија 400 денари за килограм.